Буквата Г. Ракометниот клуб Ѓорче Петров. Ракометниот клуб Ѓорче Петров е основан во 1979 година. Искачувањето на европскиот врв почнува по влегувањето на Кометал Трејт, управуван од стопанственикот Трифун Костовски. Нивните најголеми успеси се во Лигата на шампионите, каде досега играше два пати во финале, а во 2002 година го освои големиот трофеј на ЕХФ. Еднаш триумфираше во Суперкупот во 2003-та и Интерконтиненталниот куп во Јоханесбург во 1994 година. Фудбалот спаѓа меѓу најстарите спортови во Ѓорче Петров. Клубот е основан во 1932 година. За време на Кралството Југославија постоел фудбалски клуб ХАСК, кој што сменил неколку имиња. Од Победа, Индустријалец Ѓорче Петров, Локомотива, Рудар, а најдолго го задржува името Југо Кокта Ѓорче Петров. По самостојувањето на Република Македонија во 1991-та, фудбалскиот клуб Југо Кокта го добива името Македонија Ѓорче Петров, како што се вика и ден денес и се надпреварува во Првата Македонска лига. Најголем успех во досегашната историја е освојувањето на Купот на Македонија во сезоната 2005-2006 и шампион на Македонија за сезоната 2008-2009.